Улогата на зеленилото во нашето живење е мощна и комплексна и затоа заслужува посебен третман. Со хортикултурата создавате уметност со која си го разубавувате просторот каде што живеете и работите. Затоа секоја можност искористете ја да бидете креативни. Ако сакате вашиот двор да изгледа убаво, треба да го украсувате, а потоа и да го одржувате со љубов и внимание. Затоа постојат безброј креативни начини и идеи кои што на вашиот двор ќе му дадат посебна естетика. Секое зелено катче особено му е важно на урбаниот човек. Доколку сакаме хортикултурно уредување на одредена површина, треба да спроведеме неколку фази. Прво, подготовка на теренот. Потоа, поставување на системи за наводнување. Избор и садење на растенија. Засејување трева или поставување бусени и на крај одржување. За тоа каков е интересот за уредување на семејни дворни површини, деловни, тераси, канцеларии и слично, решивме да се информираме во една градина со декоративни растенија во селото Владевци, Струмичко. На 10 километри пред Струмица во селото Владевци се наоѓа еден од најголемите градинарски центри во Македонија, основан во 2002 година. Гарден центар Ристови се занимава со производство и продажба на декоративни растенија, зимзелени или листопадни садници, грмушки и саксиско цвеќе. Центарот е распослан на неколку локации покрај магистралниот пат Радови Струмица, на вкупна површина од близу 6 хектари. Илчо Ристов, кој што е собственик и главен креатор на се што се случува тука, ни рече дека ова е создавано повеќе од 20 години, со макотрпна работа, знаење и големи финансиски средства. Има растенија кои што ги увезува претежно од Италија, Грција и Србија, но добар дел се произведуваат токму тука, во расадникот. Ристови имаат земено и земјиште на користење од државата, каде што имаат засадено 10 хектари со бадеми, а тука во расадникот се одгледуваат и садниците од лешник, кои што треба да бидат засадени на површина од 40 хектари. Сите парцели од градинарскиот центар се поврзани со систем за наводнување, а водата се влече од 6 бунари, што самите си ги ископале. Користи природно ѓубриво за прихрана на садниците, но Илчо вели дека особено внимание мора да се посвети на заштитата затоа што климатските промени сериозно влијаат на развојот на растенијата. Во целиот процес, кој што трае речиси во текот на целата година, ангажирани се околу 30 вработени кои што посветено си ги извршуваат своите работни обврски.
Ристо вели дека најмногу соработуваат со општините за хортикултурно уредување на јавни површини, но со своји стручни тимови исто така уредуваат дворови на приватни компании, како и куќни дворови. Според него, во последниве десетина години расте интересот за уредување на просторот каде што луѓето живеат и работат. Тие постојано им даваат и стручни совети како да се одржуваат зелените површини. Бидејќи пролетта наближува, а со тоа и активностите во вашите градини, еве неколку совети и препораки. Треба да се изберат декоративни растенија со природен изглед и елегантен стил. Независно дали на отворен или во затворен простор, на растението треба да му се одреди соодветно место што одговара на неговите специфики. И веројатно најважно од се, навремени мерки во одржувањето на дворовите, како и малите зелени оази во затворен простор, тераси или кровни градини. Едни од најбараните зимзелени декоративни дрвја секако се туите, кои што ги има 6 вида од Источна Азија и од Северна Америка. Една од нив е туја смарагд, која што е елегантна, темно-зелена и е густа, совршена за живи огради и приватност. Просечна висина на растење е од 5 до 6 метри, а годишниот раст е од 20 до 25 сантиметри. Се сади на растојание од 80 до 100 сантиметри. Позицијата треба да биде сонце или полусенка. Добро поднесува кроење. Без кроење формира компактна пирамидална форма. Се крои еднаш до 2 пати годишно и бара редовна нега. Се полева 3 до 4 пати неделно. Може да се одгледува во сакси или директно во почва. Се одликува со голема отпорност. Издржува температури од плюс 40 до минус 25 степени Целзиусови. Отпорна е и на штетни инсекти. Друг интересен вид од родот туи е Туја occidentalis. Ова се нејзините карактеристики. Расте во просек до 50 см. Позицијата треба да и биде на сонце или во полусенка. Се одгледува во сакси, жардинери или во почва. Подлежи на кроење и најчесто во топчести форми. Во пролет и лето има впечатлива златно-портокалова боја, а во зимскиот период зацрвенува.
Едно од повпечатливите зимзелени декоративни растенија е и јуниперус. Има хоризонтален раст од 2 до 3 метри. Позицијата треба да биде сонце или полусенка. Повеќе годишно растение кое може да се одгледува во саксии или директно во почва. Одличен вид за садење во алпинетуми, заедно со други растенија. Својата впечатлива зелена боја ја задржува во текот на целата година. А еве сега совети за едно од најубавите украсни растенија, фотинијата. Таа пред се сади како жива ограда, но може да се одгледува самостојно и во саксија. Фотинијата не бара преголемо внимание. Основната нега за неа е редовно полевање, повремено прихранување, заштита и кроење на новите црвени израстоци, кои што ова прекрасно растение го прават уште повпечатливо. Таа е издржливо, брзорастечко растение, кое што во просек расте околу 30 см годишно. Во зависност од видот таа може да расте од 2 до 4 метри висина и ширина, па затоа е одличен избор за жива ограда. Фотинијата сака сонце, но може добро да вегетира и во делумна сенка. Не треба да биде изложена на постојани ветрови. Кога ја полевате фотинијата, тоа треба да го правите директно во коренот, а не на листовите, зашто влажните листови можат да се заразат со габични заболувања. Откако ќе потпорасне, може да се толерира поретко полевање. Треба да се наѓубрува со балансирано ѓубриво, што содржи приближно еднакви количини фосфор, азот и калиум. Ѓубривото се става рано наутро или навечер после наводнувањето. Се препорачува да не се прихранува во текот на летните месеци. Ако ја одгледувате во саксија, таа треба да биде широка и длабока, најмалку 30 см. Во неа ставете квалитетна земја и засадете ја. Поставете ја на сонце и поливајте ја 2 пати неделно. Ацер палматум го нарекуваат црвен император или јапонски јавор. Ова прекрасно листопано растение, кое што е мощно впечатливо, може да израсне од 3 до 4 метри. Одлично се развива на сонце или полусенка. Се одгледува директно во земја или во саксии. Подлежи на кроење. Се наводнува во зависност од временските услови, но не често. Го разубавува просторот со неговите темно-црвени листови.
Следно декоративно листопадно растение со кое што сакаме да ве запознаеме е каталпата. Таа е медоносно дрво со природни бели цветови. Ја има се повеќе во парковите и други јавни површини. Садењето и одгледувањето каталпа не е тешко, а неговиот брз раст, отпорност на болести и на мраз целосно го оправдуваат нејзиното одгледување. Ова растение потекнува од Северна Америка и се сметало за свето дрво меѓу домородните племиња на маите. Мирисните цветови им биле посветени на новородените девојчиња. Од Америка ова дрво е донесено во Европа. Од 25 видови, само 4 се одгледуваат кај нас. Дрвото кај културните насади достигнува 5 до 6 метри, додека во дворовите може да надмине и 20 метри. Гранките формираат густ шатор или сферична круна. Во првите месеци растението се карактеризира со брз раст. Под поволни услови годишно расте по 35 сантиметри, а кај некои видови дури и до 1 метар. Замрзнатите делови од растението се обновуваат за 1 година. Цветовите се појавуваат во јуни и личат на мали орхидеи. Во зависност од сортата може да бидат од снег бели до виолетови. Во диаметар од 7 см изгледаат спектакуларно. Најчесто има бледи крем ливчиња со жолтеникави ленти. Обилното цветање е придружено со сладка арома која што ги привлекува пчелите и трае околу 30 дена. Каталпата го сака сонцето и топлината со доволно осветлување. Од друга страна пак може да издржи мразови и до 30 степени под нулата. Дебелите корени на дрвото можат да продрат и до 2 метри во земјата. Во жешките летни месеци е препорачливо почесто наводнување. И после описот и советите за некои зимзелени или листопадни декоративни растенија, ќе ви презентираме и некои видови саксиско цвеќе. Во компанијата Ристови работничките вредно работеа и го подготвуваат цвеќето за предстојниот период, бидејќи како се наближува 8 март, неговата побарувачка е се поголема. Кај нас тоа е традиција која трае со децении. За да се добие квалитетно цвеќе, прво е потребно квалитетно семе, а потоа и квалитетна подлога, чист тресет. Во овој зимски период, кога цвеќето се подготвува за продажба на пролет, потребна е соодветна топлина и влага. Во периодот што следи најактуелни видови се јагликата, примулата и цикламата.
Јагликата луѓето ја сакаат поради прекрасните цветови. Постојат бројни хортикултурни форми што се користат за украсни цели. Таа е меѓу најраните пролетни цветови, како што и е името на латински примус, што значи првиот. Во март ја има и во природата и има бледо жолти цветови. Дури Чарлс Дарвин бил заинтересиран за пролетните јаглики како карактеристично растение. Собраните информации за јагликата помагале да се добие увид во благосостојбата и на други растенија. Најчесто јагликата се купува кога е во период на цветање. Кога ќе го донесете дома растението, погрижете се да биде на светло место, на прозорец, кај што не е на југ и е во умерена топла па и поладна просторија. Таа е повеќегодишно растение, отпорна на мраз и ако и пружите добри услови, може да порасне и до 20 см. Откако убаво ќе расцветаат, треба редовно да се полеваат. Следно цвеќе кое сакаме да ви го презентираме е Примула опконика. По потекло е од Кина и Тајван. Ова цвеќе е чувствително на мраз и ниски температури. Таа е повеќегодишно цветно растение кое што цвета и во затворени простории во текот на целата година, со исклучок на летните месеци. Расте до 40 см височина и 25 см ширина. Треба да се чува во умерено топла просторија со дневна светлина, но не изложена на сонце. Бара редовно наводнување. И за крај ви ја представуваме цикламата, едно од најомилените цвеќиња кое што со своите прекрасни цветови го разубавува вашиот дом од ноември па се до мај. При купувањето на цикламата треба да изберете растение кое има здрави листови и многу пупки. На цикламите им треба светлина, но не и силно сонце. Најдобро место за нив е до прозорецот или помеѓу два прозорци со позиција на источна или северна страна. Ако е засенчено местото, листовите брзо ќе пожолтат. Таа сака просторија каде што температурата не е повисока од 20 степени Целзиусови. Почвата во саксијата мора да биде влажна. Додека расте и цвета се полева 2 пати неделно, а почесто ако е во потопла просторија. Додека цикламата се одмора во поладна просторија, потребно е да се наводнува еднаш неделно. Цикламата се полева од оздола по работ на саксијата со млака или од стоена вода. Ако премногу се полева, растението ќе овене, а листовите ќе пожолтат. Сепак, таа сака влажен воздух. Ако цикламата се негува правилно, таа може да трае неколку години и да биде пријатен детаљ во внатрешноста на домот.
Ете, со оваа емисија се надеваме дека барем малку успеавме да ви помогнеме при вашиот избор на декоративни растенија и цвеќи. Ако е така, задоволството е наше. Хортикултурата е уметност или вештини и знаење за одгледување украсни дрвја, грмушки, цвеќе, особено во дворови и градини. Хортикултурата е гранка на земјоделството, која што во последниот период се повеќе се применува, а нејзините корени се длабоко во историјата со почетоците на цивилизацијата.